Мегафонот, не, сакам да дадам прашање, ако се мегафонот. Абе, нека не ја снимат сега, нека не ја снимат. Да, е па. Не ја знаев лично Русица, ама ја знаев на лив, влегувавме често во иста пичка шанкарка и стварно сум потресена. Сум потресена тоа што ја уклала безброј пати и ништо не било преземено, така да стварно мислам дека треба да има коренити промени во како се постапува во случај со семејно насилство. Ова е стварно, стварно страшно, не само во случај, имало низ годините повеќе случаи вака небрутално што сум слушала. Навистина страшно. Не знам што да кажам, останувам без збор. Слава им. Овој кривичен законик нов што треба да се донесе е имплементирана комплетно Истанбулската конвенција, на која ние како држава сме потписници. И не се работи само за едно кривично дело, значи во повеќе кривични дела се предвидени построги казни за семејно насилство, за родово базирано насилство. Извршија стварно, затоа што беа ригорозни казните, извршија една голема превенција, така да со текот на годините и се намалуваше бројот на тие кривични дела, конкретно трговија со луѓе. Немам ни јас сила повеќе да зборувам, а тоа е секој ден. Кој што ќе дозволи насилството према жените, телесните повреди, присила и загрозување на сигурноста да се гони по службена должност. Закон кој што е веќе поднесен и за кој што бараме владата и собранието да го приоритизираат конечно ваквото законско уредување, особено бидејќи го става самиот акт на насилство врз жените на повисоко ниво.